Наводно се издига споменик на рекетот и корупцијата на сметка на жолтицата, шугата и сипаниците, болестите вратени во Македонија од минатиот век. Здравството колабира од скандали и корупцијски афери и злоупотреби, ама за ДКСК тука нема случај. Ова тело зад мене, овој спектакуларно избран орган за заштита од корупцијата, за здравството нема ниту збор. За здравството, за кое што нема недела да нема нов скандал, ама за ДКСК тука нема работа. Исто како што за илјадниците предизборни вработувања во администрацијата, што е најотворен изборен подкуп, ДКСК бега од случајот касарната на Филипче наводно, па издава небулозни соопштенија. Антикорупцијската комисија се уште ќе проверувала дали има основа да поведе постапка, а што е нивна работа, освен брзо да ги проверуваат ваквите случаи. Семејство на министер гради така наречена касарна, заедно со негов редовен тендераш вреден 7 милиони евра. Единствениот отворен случај за здравството беа набавките Татко Керка за болницата за хематологија, отворен лани на 9 мај. И јас не слушнав одлука, не слушнав решение за овој случај. Ке подсетам, на истиот ден, кога се отвори истрагата за хематологија, ДКСК сама го отвори и струмички глобал за Заев и за тоа се уште нема ништо. Во таа насока, во кој дел од изборната кампања би можело да се очекува да се произнесат за глобал или пак за набавките за хематологија. Ова го прашувам врз искуството со нив, кога отвараат и кога затвараат предмети. Почитувани, доколку антикорупцијска не се огласи најскоро за градбата на така да наречената касарна на Филипче, огромното здание, заеднички градено од редовен добитник на милионски тендери во здравството и мајката на сопругата на министерот Венко Филипче, и антикорупционерите се вградуваат како дел од споменикот на рекетот и корупцијата, наречен касарната на Филипче. И благодарам.